Започна реконструкцијата на најдолгата улица во село Карбинци. Улицата е во должина од 620 метри, дел од истата предходно имала асфалт, а другиот дел е покриен со земја. Улицата ќе се прошири за 5 метри, ќе биде целосно асфалтирана, што за прв пат Карбинци ќе добие и еден вид обиколница. Градоначалникот Виктор Паунов истакна дека ова е побарање на жителите и урбанизација на селото. Предходно се работеше на промена на водоводната и канализациона мрежа. Работи за улица која што е со должина од 620 метри или некаде околу 3100 метри квадратни. Оваа улица ќе добие проширување од со ширина од 5 метри, ќе добие за прв пат дел од оваа улица, за прв пат и асфалт, со тоа што за Карбинчани навистина е од големо и суштинско значење, затоа што оваа улица е еден вид и обиколница на селото Карбинци, не само оние жители кои што живеат покрај оваа улица, туку практично и за сите други жители кои што се од село Карбинци ќе имаат можност или потреба да ја користат во иднина. Претходно да напоменам дека овдека се инсталираше целосно нова канализациона и водоводна мрежа, затоа што дел од оваа улица има неколку нови плацеви кои што во едно време би прераснале во домување. Задоволни од она што се реализира на терен се жителите од село Карбинци. Вела дека конечно по подолги години добиваат нова асфалтирана и проширена улица. Тоа требаше фона време. Ама сега, добро, благодарение на Виктор, се нови улици ни изнапрвуват. Требало е, ама те сега се е направило. Не, добало е, не е лошо това, не е лошо. Улицата е финансирана од Бирото за регионален развој, а Обштината заедно со јавното предпријатие Плачковица издвоила 300.000 динари за промена на водоводната и канализациона мрежа. Ова улица е со должина, како што кажав, од 620 метри. Финансирањето е обезбедено целосно од Бирото за регионален развој. При тоа канализацијата и водоводот, целосна онаа мрежа, е оврска на Обштина Карбинци, заедно со јавното предпријатие Плачковица. Инаку финансиската рамка за улицата изнесува 4 милиони денари, а водоводот и канализацијата изнесува некаде околу 300.000 денари, финанси обезбедени од страна на Обштина Карбинци. Со оглед на добрите временски услови, се очекува улицата да биде целосно завршена до крајот на месец февруари.